Средствата од вториот столб може да се користат кога лицето ќе оствари право на старосна пензија, односно 64 години возраст за мажи и 62 години возраст за жени и минимум 15 години работен стаж. Доколку лицето не стекне право на старосна пензија поради тоа што нема пензијски стаж најмалку 15 години, средствата од втор столб може да се користат по навршување на 65 години возраст.